Со ребалансот на буџетот се предлага обезбедување на дополнителни 35 милиони евра за целосно обештетување на поплавените од 6 август. Министерот за финансии Кирил Миновски рече дека Скопскиот и Тетовскиот регион го зафати големо невреме и дека владата донесе одлука за 100% обештетување на семејствата. Согласно член 11 од Законот за буџети, во буџетот на Република Македонија и буџетите на општините се планираат средства како резерви за отстранување на последиците од елементарните непогоди, епидемиите и еколошките катастрофи. Со измените и дополнувањата на буџетот на Република Македонија за 2016 година се обезбедуваат дополнителни средства во износ од 2 милиарди 240 милиони денари за постојана резерва за надминување на последиците од настанатата елементарна непогода. Со овие измени, односно обезбедувањето на дополнителните средства, се врши и ревидирање на буџетскиот дефицит на ниво од 4% од БДП. Дополнителните средства наменети за санирање на штетите делумно се обезбедуваат со заштеди од одредени позиции кај буџетските корисници, а делумно и со зголемување на буџетскиот дефицит. Миновски ги повика претениците од власта и од опозицијата да го подржат ребалансот на буџетот, бидејќи, како што рече, не се дискутира само за буџет, туку и за судбината на илјадници граѓани на кои им е потребна помош. Расправата за ребалансот на буџетот трае 5 дена.